Значи денеска ја почнуваме изборната кампања за локалните избори 2017 година. Ја почнуваме овде од општина Аеродром. Тука со мене е носителот на советничката листа на градот Скопје, господинот Кристијан Мицковски и двајца советници од советничката листа на советот на градот Скопје, како и кандидатот за градоначалник и актуелен градоначалник на општина Аеродром, господинот Ивица Коневски. И сакал да кажам дека главна тема и главна моја заложба во идниот период ќе биде здравјето на граѓаните, тоест граѓаните, нивното здравје во наредниот 4-годишен период. За таа цел ќе работиме на проекти кои што ќе значат заштитата на животната средина, амбиенталниот воздух, а со тоа сметиме дека е една од мерките за заштитата на здравјето на граѓаните на градот Скопје. Би сакал да потенцирам дека исто така во изминатите 4 години или 8 години интензивно работевме и посветено на подигањето на голем број на зелени површини и засадувањето на дрвјата како една од мерките за заштитата на животната средина и на амбиенталниот воздух во градот Скопје. Тоа што го направивме во изминативе 4 години е навистина тоа се големи проекти. Еден од тие проекти е и овој парк, паркот во општина Аеродром, во површина од 100.000 метри квадратни, заедно со општина Аеродром. Исто така, паркот Македонија 1, Македонија 2, Македонија 3, паркот кој што е покрај булеварот Февруарски поход, парковите кои што се покрај булеварите во градот Скопје и на други места. Исто така, засадивме 256.000 нови дрвца во изминатиот период во градот Скопје. Нема да застанеме тука, значи ќе продолжиме понатака. Во изборната програма исто така имаме како мерка против загадувањето и подобрување на против загадување и подобрувањето на амбиенталниот воздух е исто така ќе имаме голем број на проекти за нови површини и нови садници во градот Скопје. Значи нов парк ќе во изборната програма предвидено е подигнувањето на нов парк овде од овој постојниот парк према ФФМ, исто така во површина некаде околу 100.000 метри квадратни, нов парк во општина Карпош од Александар Палас, значи покрај Вардар, значи према Ѓорче Петров, целосна реконструкција на парк на вториот дел од градскиот парк по површина од 400.000 метри квадратни, при што ќе се реконструира и ќе се обнови целокупното зеленило, ќе се направи систем за наводнување, ќе се обноват патеките, ново улично осветлување, нова урбана опрема и чистење на езерцата во вториот дел на градскиот парк. Исто така имаме проект кој што ќе значи обнова на зеленилото покрај реката Вардар и правењето на джогинг патека, како и зелен појас покрај реката Серава. Исто така имаме предвидено да засадиме околу 500.000 метри квадратни нови зелени површини во градот Скопје за следните 4 години. Тоа е само една од мерките за подобрувањето на животната средина и подобрувањето на амбиенталниот воздух во градот Скопје. Понатака ќе имате можност да слушнете и за другите мерки против загадувањето на животната средина во градот Скопје. Благодарам. Дали овие паркови што ги најувате се одговор на критиките дека во вашиот мандат се уништени многу зелени површини во Скопје, посебно со проектот Скопје 2014? Не е воопшто одговор, туку напротив е продолжувањето на нашата заложба на изградата на нови зелени површини. Значи во изминатиот период изградивме 330.000 метри квадратни нови зелени површини кои што граѓаните ги гледаат и кои што не се изградени досега во толку краток период во градот Скопје. Овде, како следна петка, имаше најава за изградба и на парк на Елем со Золошка градина. Овој проект пропадна, значи, дали ќе се ревитализира? И уште едно прашање, кај последна петка имаше замислено, тоест најава за изградба на комплекс гради. Што стана со тоа? Значи, ја не би за... Значи, не може да има комплекс гради ако е предвидено паркови. Значи, не може да има згради ако има предвидено паркови.
Значи, ќе правиме парк исти како овој. Значи, заедно со Оптина Аеродром и со господинот Ивица Коневски. Благодарам многу.